Јазикот на еден народ е негово духовно богатство и наследство. Јазикот ја представува татковината, но исто така јазикот е и жива материја. И поради тоа е подложен на постојани промени кои, од една страна, сосема логично е да се случуваат. Но денеска многу често говорителите на македонскиот јазик се повеќе создаваат своји правила, отколку да се придржуваат кон нормализираните со закон, што дополнително влијат на негово условно кажано загадување. Може би ќе биде престрого ако кажам дека сериозно треба да размислиме што ни се случува со јазикот. Од се почестата употреба на тугите зборови, од грешките во акцентирањето, од масовната употреба на диалектите во секојдневното говорење, во секојдневното комуницирање, што од друга страна не треба да се заборави, нели, бидејќи диалектите се сепак изворот од каде што се богат литературниот јазик. Меѓутоа, на нас просветните работници, покрај тоа што обврска има и секој граѓанин, не се поголем теретот, да се трудиме секојдневно, да ги подсетуваме учениците, луѓето, дека се повеќе треба да водиме грижа за нашиот замечениот јазик и за користењето на литературниот јазик. Тоа ние секако го правиме и ќе го правиме за време на часовите, меѓутоа останува врската и надвор од редовната настава да се прави тоа, постојано подсетување дека јазикот е нашиот идентитет, дека тој треба да се чува, да се негува и се повеќе да се развива љубовта кон него, зашто ако ја нема таа љубов, тогаш не можеме да зборуваме ни за нега и грижа на јазикот. Се почесто во медиумскиот простор може да се слушне искривување на јазичните норми. Се повеќе диалектите преовладуваат. Скопското наречие е се поприсутно во етерот, иако знаеме дека македонскиот стандарден јазик е нормиран на велешкото, прилепското, битолското и охридското наречие. Ние се сочуваме со секојдневното комуницирање, луѓето се зборуваат на диалектот од каде што доаѓаат. Во комуникацијата со луѓето, но и во електронските медиуми исто така гледаме и слушаме дека се користат диалектите. Мислам дека доминира скопскиот диалект, диалектите од Источна Македонија и слично. Од друга страна пак се поставуваат прашањата. Кој треба да се грижи за современата состојба на македонскиот јазик? Дали неговите промени се бележат навремено? Кои се предизвиците со кои се соочуваат македонистите? И секако, колку му е должност на секој македонец да го говори македонскиот јазик, кој означува основен инструмент за креирање на идентитетот?